رب العالمين الذي لا إله إلا هو له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وأتيوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وبعد Секогаш изразуваме благодарност на Аллах Джелле Джелалуху, кој не собира во овие Аллахови кучи, да изразиме благодарност на неговите бројни благодети и нигмети, кој не обсипа и не почести возвишениот Господар Аллах Джелле Джелалуху. Возвишениот Господар Аллах Джелле Джелалуху вели: وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ И кога ќе ти дојдат оние кои веруваат во Аллаховите знамения, во Аллаховите докази, فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ И речи им «Селамун алейкум». И наша должност е да ве поздравиме со «Селамун алейкум» во рахматуллахи во баракату. Нека Аллаху мир, спас, благослов биде врз вас и врз ваши фамилии и на дунјалук и на ахирет. Салават и селам му донесуваме нашиот пегамбер и избраник Мухамед саллаллаху алейхи ва саллам, кој салават сме должни во секое време да донесуваме на Мухамеда саллаллаху алейхи ва саллам. Дури толку е важен и значаен салаватот на пегамбера Мухамеда саллаллаху алейхи ва саллам, што кажува ден шейх Салих Аль-Мугамиси, кој бил многу болен. Дури му е извршена операција на срце. И вика, најаднаш додека бев окружен со апарати околу мене, во еден момент почна апаратите да покажуваат негативно. И тогаш се вклучи аларм. Докторите веднаш да реагираат околу мене, тој голем шеф, голем вожа. И во еден момент влезе една сестра од Ливан, муслиманка. И му рече на шеф Салик, му рече, ја шеф, салли во селим ала набијка во селике Мухаммад. О шеф, донеси салават и селам на пегамберот Мухаммад, салиллаху алейхи во селим. Вика во тој момент, таа ме подсети, медицинска сестра од Ливан. И ја вика, донесов салават на пегамбера Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллям, Аллахуме салли ва саллям. Вика, валлахи, уште докторите трча да се соберат екипа, да видат што е случено. Бидејќи на операцијата на срце, некаде имало насобрано крв. Значи, после операција, во срцето, во некоја комора, собрано крв. И веднаш апарати покажуваат сигнал, аларм, дека нешто не е во ред. И вика, кога таа сестра медицинска ме подсети да речам Аллахуме салли ва саллим ва анни ва барик ала набина Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, вика, тоа го изговори в салават, салават на пегамбер алейхи салам. И вика, валлахи, докторите се насобра и почна да реагираат. Кога гледаат, чудо Аллахово. Во еден момент, апаратите почнаат да се регулираат, да се враќаат во нормала, и крвта која беше насобрана околу срце, вика, валлахи, се разгради, се расчисти по вените, по капиларите, по нежилистелото, исчезна. И се врати здрав и прав, без повторна интервенција во срце. Благодарејќи на што? На салаватот на пегамбера Мухамеда саллаллаху алейхи ва саллям. И затоа салават и селам нека биде врз нашиот пегамбер и учител Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям, кој
ne uči na sve koje dobro sa koje će vlezimo u džennet i ne predupredi na sve koje zlo koje može da odnese u džehennem. Wa na'udzubillah.